Едно чувство на хиперконектираност. Значи, постојано се случува нешто, постојано некој постира на сите мрежи, во секое време од денот, и тоа кај младите прави чувство дека постојано нешто се случува. Ако постојано нешто се случува, кај сум јас во однос на тоа? И многу често се случува да тие се чувствуваат поосамени, значи, затоа што имаат лажен впечаток дека многу работи се случуваат, дека на другите им е подобро, дека другите се стално среќни и задоволни, дека само нив им е тешко или не се чувствуваат добро или немаат потреба да бидат толку присутни на социјалните мрежи. Исто така има ефекти врз релациите. Знаете дека адолесценцијата е период кога прв пат се формираат релации, врски, први симпатии, први љубови и така натаму. И сега тоа ставете го само на социјални мрежи. Значи, може да се случи да вие, не знам, комуницирате со некоја личност, па споделите и нешто лично и интимно и утре сте блокирани од некого. Значи, немате никаква контрола, нити можност да разберете зошто и како, или она што е, мислам, најголем извор на анксиозност кај младите, вика, ме остави на син. Значи, кога они ќе напишат нешто и очекуваат на тоа да им биде, нели, возвратено на некој начин, а нема одговор од различни причини, и тоа е многу често извор, генератор на тага, на анксиозност, на напнатост. Често во друштво се расправам на истава тема, затоа што седиме заедно, а немаме тема за разговор, не се погледнуваме, на нашите лица само светат екраните на нашите телефони. Знам мои врсници кои што социјалните медиуми ги гледаат како мене. Кога велам како мене, сакам да кажам дека не се обседнати со нив. Јас мојот ден повеќе сакам да го поминам во друштво со позитивни луѓе, да комуницирам со нив, со моето семејство, некаде во природа, на прошетка. Сакам да споделувам идеи, мислења во друштво. Во 21. век и баш оваа година тоа и недостасува. Конектирање со природата. И на крајот од денот сватив дека ова всушност може да ми прерасне во месечна, па дури и неделна навика. И тоа би ми било и некоја порака кон соучениците, кон мојата генерација, па и останатите генерации. Да пробате ваков ден да искусите, затоа што верувам дека ќе ви направи поголема корист од штета. Во однос на употребата на уредите во домот, да не преиде некоја граница кога веќе, нели, детето ќе биде 10 сати на интернет или на видеоигра или на било што. Значи, да гледаме балансот да го правиме многу претходно. Еден од советите во однос на, нели, употребата на колку временски би сакале, нели, да се употребува одреден уред во текот на еден ден, нели, да биде како награда за претходно завршена работа на оние активности кои што се како одговорност на ученикот. Ако научи, нели, ако се имаме период, нели, на учење од 1 час, нека биде как наградата 5 минути, 10 минути. Ако треба да се учи повеќе, нека биде наградата, нели, соодветно процентуално да биде, да не биде периодот на награда во текот на денот поголем од периодот на она, нели, на одговорноста, односно на тоа што треба да го заврши ученикот. Родителите да разговараат со своите деца. Многу често ги потценуваме во поглед на нивната моќ на адаптација. Сегашната младина е страшно интелигентна. Има страшно што многу да допринесе во овој сегашен свет. Да ги запрашаме колку време би сакале да поминувате на социјални мрежи или колку сметате дека е, колку ви е доволно. Ќе се изненадиме можеби понекогаш од одговорот нивен, кој што би бил разумен одговор. Нека е сат, два, три. Ниедно дете нема да рече, нели, свесно кога ќе го запрашаме колку сакаш да поминеш по денот, па 12 сати. А тоа некако несвесно, нели, кога нема некои правила, граници, се развлекува во текот на целиот ден. Имаме разочарувачки резултати кога станува збор колку умееме да ги провериме вестите. На една четвртина од испитаниците се изјасниле, внимавајте, дека никогаш не бараат дополнителни информации кога ќе прочитаат некоја вест, Значи, тоа се некаде 25% од испитаниците, а пред две години сме имале 17% на ова, а на прашањето проверувам кој е изворот на веста, повторно имаме речиси една четвртина кои никогаш не го проверуваат изворот на веста, меѓутоа, ако е за утеха, имаме некое благо поместување дека пораснал процентот на оние кои понекогаш проверуваат.